Со музичко-сценскиот настан Ангел Сити во изведба на Андријана Јаневска и Бојан Стојков, а со музичка придружба на джез сценариот Битола. Денеска во Крушево беше одбележан 42-тиот роден ден на Тоше. На неговото вечно почивалиште беше положено цвеќе, а тука беа и фановите од балканските држави, кои што истакнаа дека личности како Тоше живеат вечно. Све ове години долазимо овде, ел тако испунјавамо душу. То е потреба која нас води и вуче. Никад нам то није тешко и ово нам је други дом, друга држава. Во спомен домот беа изложени слики од уметницата Марија Бојковска од Скопје, а се промовира и делата 26-та керамичка колонија во Велес, чија што тема годинава беше Тоше, и 42-те маички за 42-тиот негов роденден, штампани со победничкиот мотив од оваа колонија, изработен од Атанас Ташковски од Крушево. Одма нешто ме натера да нацртам нешто со сина Боја, нешто што ме инспирираше, тоа што ме асоцираше на Тоше. Бидејќи од секогаш тој бил голем хуманитарец и едноставно јас мислам дека ете така некои бои го опишуваат малку повеќе од останатите. Од ова и минатата година е од меѓународен карактер. Имавме учесници од 31 училиште. Темата оваа година ни беше со љубов за Тоше. Се изработија керамички чини на кои што се црташе мотиви со љубов за Тоше. Тука беше и Наташа Кондрашкова од Русија, која како фан на Тоше доаѓала секоја година во Крушево, а од пред 3 години тука оформила и свое семејство. Да, доаѓав за Тоше, прва година бев тука, прв пат бев тука во 2012 година и секоја година почнав да одам, од Северна Русија за Крушево и така. И пред 3 години го најдов тука и сопругот. За прв пат оваа година турнирот во мал фудбал Тоше Проевски од Скопје се сели во Крушево. Од оваа година, поточно од на 26, 7 и 8 мај, по 13 пат го организираме турнирот Тоше Проевски во мал фудбал, меѓународен ќе биде, а главен покровител ќе биде општината Крушево, а ние сме како мандра организатори на турнирот, ќе учествуваат 6 екипи и од општина Нова Градишка, каде што покојниот Тоше почина. Спомен домот продолжува да биде верен чувар на неговиот лик и дело. По него веќе не е ништо исто, меѓутоа ние сакаме да ги одбележиме убавите моменти, неговата музика да остане вечно во сеќавањето на тие што ја доживеавме во негово време и на младите кои што доаѓаат и кои што се надевам дека ќе се пронајдат во секој збор од неговите песни. Традиционално на неговиот гроб семејството на Тоше за сите присутни на овој ден делеше торта.